Парадокс. Новинарски истражувачки приказни. Пријавени се скоро сите дневни печатени весници. Се пријавија исто телевизии, националните, регионалните, локалните телевизии, доста радијата исто така, така што голема е бројката, а колачот е определен точно. 3 милиони и 600 по глава на... 3 милиони и 620-30 тилјади евра ќе биде колачот. Вкупно, само толку може да, да потрошат сите патри. Така е, согласно законот, значи определена е точно сумата, 2 евра по запишан избирач во денарска противвредност. И исто така има ограничувања во најновите измени на изборниот закони, каде што се вели дека од тие средства 45% паѓаат на партиите во позиција, кои што на минатите избори освоиле најголем број гласови, и 45% на партиите во опозиција, додека останатите 10% отпаѓаат на другите партии, вон парламентарните и така натаму. Новите партии немаат. И дели новите ќе имаат можност, меѓутоа не знам како овој колач ќе се распредели од 10%. И исто така има уште неколку ограничувања, например, 25% од овие средства, значи околу 900.000 евро отприлика, отпаѓаат на порталите. Значи, во ова распределба порталите, овие 160 на колку што ги спомнавме, ќе распределат околу 900.000 евра. И од вкупната сума 900.000 евра ќе одат за порталите. Така е, со фактот дека има ограничување на максималниот износ на договорот до 15.000 евра за портал и на печатен медиум исто така до 15.000 евра. Дали сте виновни вие или не, ви дојдоа телевизиите, лом се направивте. Знаевте ли вие за ова? Затоа што видите, како Државна изборна комисија, вие не треба само да спроведувате избори, туку треба да давате и решенија, да предлагате законски решенија. Ние знаевме дека се преговара за измени на изборниот закон, никако што и целата јавност беше запозната дека подолго време се разговара за евентуални измени. Меѓутоа дека вакви решенија ќе има, не бевме запознати. Тоа е тоа, меѓутоа ситуацијата е таа, ние мора да имплементираме закон. Не се направивме ние партал со телевизиите, како што фигуративно кажавте. Имавме една дискусија, би рекол така, взаемна, во која што се обидовме да ги спротивставиме аргументите про и контра. Значи, се работеше за нивно толкување дека ние погрешно во толку... Пресметката лошо сте. Да, пресметката, односно, погрешно го толкуваме законот и делот од одредбата од член 75 ѓ ставот 9, каде што конкретно се дефинираат тие работи. Меѓутоа, ние како комисија едногласно ја донесуваме таа одлука. Пресметката ја направивме врз база на историски податоци кои што предходно ги собравме за изминатите пет изборни циклуси. Од оние кои што учествувале во сите пет изборни циклуси, добивме една просечна цена. Понака како што е напишена одредбата од членот 102 во истиот закон, е преригорозна, меѓутоа непочитувањето на самата одредба значи фактички злоупотреба на буџетски средства, односно сторување на одредено кривично дело, несовесно трошење на буџетски пари, и има елементи на неколку кривични дела. И треба да внимаваат носителите и вршителите на јавните функции да не ја прекршуваат ова одредба. Инаку, одредбата е преригорозна по мене и треба да се изврши измена на одредбите од тој закон со цел, кога се пишува одредена одредба во законот, треба да се води сметка за целисходноста на самата одредба. Значи, кои последици и за што се пишува таа одредба, што треба да постигне законодавецот со пишувањето на таа одредба. Овде, веројатно, преригорозно се пристапило кон ограничување на трошење на јавните средства на локалните самоуправи конкретно, меѓутоа, требало да се размисли малку дека и тие имаат одреден јавен интерес кој што треба да го представуваат, треба да водат сметка за нивното транспарентно работење, нивната отчетност и така натаму, и треба прецизно да се дефинираат сумите, средствата на трошење од буџетот на локалната самоуправа, да не се доведиме во ситуација кога повеќе од пола приливи на средства во медиумот се од јавен, тоа што не е приватен медиум, да се ограничи квантумот на средства и прецизно да се дефинира трошењето за која намена. Парадокс. Новинарски истражувачки приказни.